Шестмина штипјани за една година преку своите фирми направиле профит од милиони евра. Успешното работење им дава право големите суми веднаш да ги стават во џеп, зашто овие пари веќе се оданочени и легални. Најпрофитабилна фирма во моментов во Штип е Актива, а нејзината основна дејност е производство на метални конструкции. Актива за една година имала приход од 30 милиони евра, што е за 4 на сто повеќе од претходната година. Профитот е 3,26 милиони евра и практично, согласно уделите, тројцата сопственици имаат по милион и нешто евра добивка. Сепак, бидејќи е единствен сопственик на фирмата, убедливо најголем профит има остварено Кирил Гогов преку ланецот супермаркети Китго. Гогов лани заврател 63,3, а за него чисти останале 2,4 милиони евра, што е за 45 на сто подобар резултат од претходната година. Во друштвото на милионерите, и тоа одамна, е Роберт Димитров, кој е сопственик на друштвото за телекомуникации Роби Доел. Роби лани свртел 13,1 милион, а заработил 1,8 милиони евра. Со овој резултат, Роби Доел ја продолжува 20-годишната експанзија и е синоним за успешно водење на фирми. Меѓу другите успешни штипјани со милионски профит е и Бранко Драндаловски, сопственик на маркетинг агенцијата Плакат Медија 2. Приходите на Плакат Медија 2 лани изнесуваат 1,3 милиони евра. Фирмата на Драндаловски е без конкуренција најпрофитабилната компанија, затоа што како добивка лани останале 80 од сто од приходите. Освен овие, во врвот на успешноста во работењето се и следниве фирми. Сопственици на Езимит сега се Вито и Дебора Митревски, и тие лани за делба имале 918.000 евра профит. Со повеќе од 800.000 евра профит лани годината ја заврши и сопственикот на Хамачи, кој исто така со години покажува како треба да се работи. Компанијата оди сигурно напред и е една од столбовите на штипската економија.